Прво, шокирана сум од начинот на кој што се водеше пред кампањата, иначе супер кампања беше од сите страни. Локални избори се локални избори, во најголем број држави не ги ни распишува парламентот, ниту се одржуваат во ист термин. Се решаваат локални проблеми. Кај нас, ај што сите избори се референдум, плебисцит, сега дури и локалните избори. Тоа е себенегирање. Ние велиме дека копенхагенските критериуми ни се најважни, а замислете, едно од основните начела да не може да организирате фер и демократски избори после колку години, после 30 години. Јас верувам дека и Државната изборна комисија, општинските изборни комисии, градската и избирачките одбори се способни да го менаџираат добро. Ние не сме добиле од ОПСЕ, од ИХР уште квалификација фер и демократски избори, езоповски секогаш се изразуваат, добро менаџирани, добро спроведени, ама сигурна сум дека тоа е можно и добро за сите, и за тие во опозиција, и за тие на власта, на власт, што во спротивно ние не смееме, не ќе можеме ни да споменеме копенхагенски критериуми.